Уште 6 мина пратеници најавуваат дека нема да го стиснат зеленото копче за уставни измени. Пратеникот од БЕСА и 20-та пратеници од партијата Демократско движење бараат формулацијата на албанскиот јазик од уставот да се промени од јазикот што го зборуваат 20% од граѓаните во само албански јазик. Ако 20% не биде дел од уставните измени, нема да ги подржам уставните измени кои се во тек во собраниска процедура. Исто и ние, мислам, као пратеничка група Демократско движење. Од почеток тоа ни беше нашиот став. Од почеток ние имавме, значи, заеднички, па и посебно состанок, така да до овој момент исто на ист став сме и ние. Па во продолжение ќе видиме како. Од Алтернатива го повтори е својот друг услов за нивните тројца пратеници да гласаат за измените. Треба прво да го прифатат и нашиот амандман, што е уставниот амандман, што е против корупцијата. И ако не се прифати и тој амандман, нема да ги гласаме уставните измени. Со овој уставен амандман се предвидува никогаш да не застаруваат кривичните дела извршени од страна на избрани и именувани функционери. Се предлага и проширување на опфатот на конфискација на противправно стекнат имот впишан на трети лица. Но иако беше изготвен уште во март, амандманот не најде на поддршка, во меѓувреме кривичниот законник беше изменет во корист на функционерите.